Денеска се одржа 42-та седница на Советот на Обштина Штип. На дневен ред беа поставени 17 предлог прашања, со тоа што на самиот почеток на седницата беше предложена уште една точка, односно за итноста за воведување на точка за финансии во врска со новогодишните божикни празници. Ова всушност ја вжешти состојбата меѓу советниците од опозицијата и позицијата. Пред почетокот на првата пауза, не изостанаа навредите, обвинувањата, па изгласувањето на дневниот ред остана на пауза. Не се обраќате вие на советници, јас сум наговорница. Може? Јас сум наговорница. Ја микрофонот е мој, сега вие седите. Слушајте малку паметни работи, ако може. Значи, пола саат слушаме нешто што во современиот свет се вика празно говор. Да се говори нешто не на советници, бидејќи сите ја знаеме работа за која се на збор, него да се говори на јавноста. Да се знае дека колку сме ние загрижени за народните пари. Не бе луѓе. И на вас и на нас не е јасно. Во апсолутно воредени околности се случува сето ова од два аспекти. Првиот аспект е короната, вториот е избор на македоначалник. И вие то исклучително добро знаете. Еве го доказот. Како работи мнозинството? Како размислува мнозинството? Дека секако они ќе си донесат одлуку што сакат. Е, самиот советник тоа кажа. Три према, два сме ќе си донесеме што сакаме. Така и со сите одлуки. Така е и со оваа точка. Ние сме тука вишок, ние ја тормозиме. Ние некој го тормозиме тука. Па не сме дори приватно ние тука некој или кај некој на гости, па да го тормозиме. Убаво во ова што го кажавте би сакала, и јас убаво предложив и тоа процедурално дека треба се прекине дискусија да нема и да има пауза за разгледување на овој материјал. Вие се согласивте и потпосле дадовте збор на вашиот колега од Социјалдемократскиот сојуз, кој што излезе и каже заради тоа што ние дискутираме на бината, ние, советниската група на ВМРО ДПМН, ве малтретира вас, што е недозволиво однесување, и второ, тој, како баба Ванѓа, знае и дека нема потреба комисијата да разгледува, дека ние со 3-2 секако ќе опоминеме тоа. По завршувањето на првата пауза од 15 минути, продолжи жешката ситуација, со што опозицијата ја напушти самата седница, откако предходно доби извинување кое јавно го побара. Советничката група на ВМРО ДПМН нема да даде легитимитет на оваа седница, ве сте легални, може да се предложите и да си ја терате работа. Значи, длабоко, бараме длабоко извинување советничката група на СДС, овој парламент, за односот на нивен советник према позицијата. Со најдобра волја да продолжиме со седница, ако се некои зборови били преќе од моја страна, јас ви се извинувам. После извршените консултации во кругот на советничката група на ВМРО-ДПМН, одлучивме да останеме на ставот да не присуствуваме на оваа седница. Ова беше последната седница на Советот на Обштина Штип за оваа година, а прва на новиот градоначалник на градот Подисарот, но очигледно не му започна најдобро. Не сакам мојот мандат да започне како градоначалник на сите граѓани на Штип, да започне со навреди и изјави дека се навредени, дали се тоа опозицијата или позицијата. Искрено, треба да бидеме свесни и да бидеме одговорни сите пред себе, а потоа и пред граѓаните, дека секоја изјава што ќе ја дадеме има тежина и знае да боли. Со ваква атмосфера се изгласа буџетот за наредната година во Обштина Штип.